Кочани ја започнува постапката за изработка на нов генерален урбанистички план. Инаку главните црти за овој генерален урбанистички план е зголемување на површината на планскиот опфат, и тоа во јужниот дел, значи, со кој што е предвидено намена индустрија, Г2 лесна и незагадувачка индустрија. Имаме зголемување во западниот дел од градот, а намената која што се предвидува во тој дел е домување и едно мало зголемување на површината на планскиот опфат, каде што намената е исто така планирана за домување. Што точно ќе има во планираното зголемување во јужниот дел? Се предвидува нова површина за железничка станица. Предвидено е површина за простори за собири, односно за спортска сала и времено сместување, продолжеток на бањолошкиот центар. Западниот дел ќе биде предвиден за изградба на улица. И имаме една планирана нова улица, која што претставува пристап, главна сообраќајница од магистралниот пат А3 до патот, регионалниот пат кој што е за Пониква, значи до раскрсницата кај Бели. Јавната расправа на која Кочанци ќе може да даваат свои забелешки и предлози за нацрт генералниот урбанистички план е закажана за 12 мај со почеток во 11 часот и 30 минути во салата на Советот.